Документарниот филм „Јасе“, посветен на поранешната ракометарка од Куманово Јасмина Голубовиќ, ќе биде промовиран на 6 септември годинава во Занаетчискиот дом со почеток во 19 часот и 30 минути. Автор на 30-минутниот филм за почетоците, ракометната кариера и успесите на Голубовиќ во Македонија и надвор од неа е Маријан Стошевски. После 5 месеци работа, заедно со екипата во состав, Небоша Кипријановски, Викторија Додевска, Кети Дончевска Илич и иницијативата од ветеранките на Куманово, дојдовме на идеја да направиме еден документарен филм за Јасмина Голубовиќ, еден голем спортист на град Куманово, една голема ракометарка која даде многу за афирмација на овој спорт во нашиот град. Филмот е комплетно завршен, трае некаде околу 30-тина минути и промоцијата ќе биде извршена во вторник во 19:30 во Занаетчискиот дом во Куманово со присуство на многу гости од нашиот град, од Скопје и од Црна Гора, претставници на семејството Голубовиќ. Со еден збор, ќе биде убаво да се дружиме и да се потсетиме на Јасмина Голубовиќ, која навистина даде многу за ракометот во Куманово. Во самиот филм ќе бидат вметнати многу убави фотографии од нејзиниот успешен спортски живот и ќе бидат презентирани некаде околу 20-тина соговорници, секој на свој начин ја опишува Јасмина Голубовиќ. Голубовиќ е родена 1947 година во Куманово. Во богатата играчка кариера Голубовиќ настапувала за македонската и југословенската репрезентација. Авторот наведува дека Голубовиќ покрај во ракометот била успешна и во воспитно-образовниот процес како професор по наставните предмети историја и географија во селото Драгоманце во 70-тите години од минатиот век. По завршувањето на спортската кариера, Јасмина се омажила во Бар, Црна Гора. Паралелно што снимавме во Куманово заедно со екипата, еден мал дел снимавме и во Бар, бидејќи таа таму живееше. За Јасмина зборуваше нејзиниот сопруг Никола и неговото излагање беше многу емотивно и ќе има излагање од Скопје, бидејќи Јасе една година играше во МИГ, меѓутоа поголемиот дел од кариерата, над 10 години таа играше во Куманово, многу настапи за Куманово и во тој сегмент е рекордер во женскиот ракомет во Куманово и веруваме дека нејзините дела ќе бидат поттик за генерациите кои доаѓаат, дека само со работа и со залагање може да се стигне до успешен спортист. Промоцијата на документарниот филм „Јасе“ ќе биде на денот кога свечено е пуштен во употреба спортскиот комплекс Соколана.